вплетене во тоа. Господинот Пуновски Стојко има збор. Повелете. Благодарам, председателе. Почитувани колеги пратеници, треба барем малку да имаме политичка волја за ова предлог законско решение и оние следните два што доаѓаат, бидејќи се работи за една нова, односно за еден нов начин на корупција кој се јавува во Република Македонија. Иако се работи за само една реченица, односно измена на членот 500 ставот 7, каде што се вели дека постои обврска, согласно овој закон, да сите акционери својот удел, односно акции над 5% да ги објават. Сега додаваме да и оние кои што се испод овие 5% да можат да ги објават, да се обелоденат кои се тие акционери во тие трговски друштва, се со цел да видиме како дошле до тие акции, како ги стекнале парите за купување на акциите и дали со тие удели, односно акции кои што ги имаат во тие трговски друштва, не прават одредени видови на корупција со тоа што тие предпријатија ќе учествуваат и на јавни тендери, ќе учествуваат во она што значи одлуки на регулаторната комисија, се со цел да добијат поголема дивиденда, поголема добивка, на крај која што за волја на вистината токму вие кога дојдовте, сега се гледа дека и она што беше намалување на данокот на добивката под знакот дека се помага како антикризна мерка да не се плаќа данок на добивка, се востанови и се покажа она основано сомнение дека токму одредени фирми блиски на власта, одредени фирми кои што работат со власта, дека имаат енормни добивки, дека делат поголеми дивиденти, а за сметка на тоа не плаќаат данок на добивка. Затоа, почитувани колеги, сега ќе правиме неребаланси и она што е приход кој што требало да го плати некој кој што има остварено добивка, наместо да го плати, оди во собствените джебови. Сигурно дека како политичка партија, односно како опозиција, многу сме од ваша страна напаѓани за она што било некогаш. Секогаш кога некој закон не ви одговара, вие се враќате во минатото, кажувате како било во минатото, и затоа сега ви даваме можност да изразиме сите една политичка волја за да дојдеме до едно законско решение каде што ќе ги знаеме сите оние кои што се акционери во одредени друштва, сите оние кои што имаат акции во овие соодветни друштва. Ова не го кажуваме од проста причина што еве им текнало на СДСМ и ќе даваат вакво законско решение. Сигурно дека и ние како луѓе имаме добиено одредени сомневања, а и сите оние кои што се акционери, за кои што вие кажувате дека имаат увид во тие акционерски книги, кога ги гледаат во тие акционерски книги промените на акционери кои што им се настанати посебно после 2006 година, драстично се менува она што значи одлучување во одредени фирми. И сега ние овде, наместо да обелодениме, наместо да носиме законски решенија, со кои што ќе ја намалуваме корупцијата, со кои што ќе ја намалуваме она што е криминалитет во Република Македонија, а за сметка на тоа ќе ја зголемиме транспарентноста, ние се фаќаме во политичка битка помеѓу себе кој правел во минатото, кој ги приватизирал предпријатијата и кој има акции во одредени фирми. Се работи за софистициран начин на влегување во фирми кои што остваруваат големи приходи, фирми кои што остваруваат големи дивиденти и после тоа со тие остварени дивиденти, сигурно дека утре заутре кога ќе се промени власта, тие пари ќе бидат на некој начин добиени на легален начин и истите ќе може да ги оправдаат како ги стекнат. Затоа бараме сите оние кои што користејќи ја функцијата, користејќи ја власта,
дошле до купување, дошле до добивање на одредени акции. Верувајте, има случаеви кога не ги купуваат, туку за одредена сделка им се дава и одреден процент на акции во соодветни трговски друштва. Вакви случаеви имало и ќе има. Дајте да ги видиме кои се тие кои што ги купуваат акциите, кои што имаат под 5%. Ќе ви кажам случаеви каде што оправдувањето го најдува со тоа што продал нива за 60.000 евра и затоа купил акции 4% во една добра фирма. Кога проверивме самостојно дека тоа исто лице, тоа е сега бргу, нема 6 месеци, тоа исто лице нивата ја продало во општина, пријавено е дека е продадена 10.000 евра. Таму се плаќа 3%. Сите работи можеме да ги добиеме. Имаме случаеви кога лица кои што се акционери во одредени фирми учествуваат на тендери тие фирми и тендерите ги добиваат токму тие фирми. И сега она што ние го бараме, дајте да видиме кои се тие лица. Вие велите дека се малку 4,99%. Еве под 3% на кима у 20 трговски друштва може да има акции под 5%. Дали тие трговски друштва немаат земано и учествувано на тендерите, немаат земано од оној колач кој го викаме инвестиции во Република Македонија од 800.000 евра, а сите знаете дека и тоа е објавено во Заводот за статистика, каде што од тие 800 милиони евра, 150 милиони евра се само преку тендери, останатите се во 4 очи потрошени пари. Она што сакаме сите заедно овде да го донесем, кое што претходниот дискутант го кажа, секако дека ние ќе го донесем. Ама да не биде тогаш борба повторно против оние кои што биле претходно на власт, да не биде дека еве политички се гонат одредени лица и субјекти. Дајте заедно сега да видиме кои се тие лица со вакви акции, да видиме како тие лица ги стекнале тие пари, да видиме дали тие лица ги платиле давачките кон државата, да видиме дали легално и од легална трговија и работа ги имаат заработено, и да видиме сите заедно, може би има некој и од нас овде кој што ќе излезе на таа листа, а да нема пријавено во анкетниот лист. И сега да се пречекува на нож едно законско решение, кое што не само дека треба да го поддржите, тоа ќе ви даде една визија дека еве и владеачкото мнозинство е за борба против криминалот, за борба против оние преку ноќ кои што стануваат олигарси. Ви ги наброја многу функционери од власта кои што токму сега стануваат главни газди и собственици во одредени фирми. И ќе се запрашате зошто токму тие фирми да ги добиваат тендерите, зошто тие фирми преку сосема трети фирми да садат врби во река Вардар, и зошто тие фирми утре задутре ќе ни диктираат што и како ќе се работи во Република Македонија. Затоа, почитувани колеги од власта, треба да проверите, може би ние имаме повеќе време да проверуваме, проверете како со тие дивиденти, како со платените давачки кон државата успеаја одредени лица да имаат и на островот на остров Палмата, на островот ваму каде што е правено да имаат собствени куќи во Дубај. Ние имаме и македонци кои што имаат таму куќи заедно со беками и со останатите. Ние имаме лица кои што директно делуваат на регулаторната комисија со тоа што имаат акции во одредено предпријатие кое што е токму под таа комисија, под таа регулаторна комисија. Ние имаме предпријатија, односно трговски друштва кои што директно учествуваат на тендери каде што акционери се, ќе кажете, под 5%. Меѓутоа 5 организирани добро лица се веќе 25%. Такви 5 добро организирани лица можат и текако да делуваат на она што значат носење и на одлуки во тие трговски друштва. И затоа
точно дека менуваме само една реченица во членот 500 ставот 7, каде што треба да се додаде дека наместо досегашните сите оние со 5% да се објавуваат, да се објават и сите оние што се испод 5%. Така ќе докажеме дека сите ние овде имаме политичка волја, дека сите ние овде што сме можеме да носиме законски решенија кои што ќе бидат основ за борба против криминалот и сите ние ќе донесеме закон со кој што ќе докажеме дека сме единствени во борбата против корупцијата. Благодарам. Господја Авировиќ, Владанка има